при конституирање на првата седница на Советот на Општина Центар, како советнички групи се изјасниве дека ќе бидеме конструктивни и ќе работиме во интересот на граѓаните. Еве, веќе во четврток можеме тоа да го докажеме на дело. Првата точка од дневен ред е преземање на градежно изградено земјиште во владење на Република Македонија во владење на Општина Центар. Затоа ги повикувам советниците од ВМРО да го докажат тоа на дело и во четврток да гласаат за преземање на земјиштето на изграденото градежно земјиште од Република Македонија на Општина Центар. Тоа е прилика да покажеме дека стварно ги браним интересите на граѓаните на Општина Центар, па и пошироко.